Јавното претпријатие Истар, според планот и програмата за работа, на почетокот од 2017 година ќе започне да ги реализира активностите за производство на електрична енергија преку панели. Инвестицијата е околу 4 милиони евра. Во работна единица наплатна служба, овде ќе се усовршиме со тоа што ќе донесеме машина за прибирање на податоци, пакување и исфрлање на готови сметки на самите граѓани. Оваа година граѓаните сметките ќе ги добиваат по пошта, нема да ги разнесуваат инкасаторите, затоа што нивниот број драстично ќе се намали, ќе одат во други работни единици, ќе останат само шест инкасатори. Бидејќи знаете дека поставивме водомери со електронско читање, така да ова добро функционира. Усовршување ќе има и во работната единица наплатна служба. Почетокот на годината ќе се реализира проектот со панелите, кој што започна оваа година, тендерската постапка веќе е завршена. Очекуваме со одлука на управниот одбор да ја зголеми сумата, бидејќи се јави само еден понудувач, за да видиме дали ќе успееме да 60 рати по тие услови кои што ние ги бараме, дали ќе успееме по такви повластици да добиеме панели и да се произведуваме електрична енергија сами. Бојаџиев нагласува дека според планот и програмата за работа за 2017 година во работната единица Паркови и зеленило ќе се реализираат активности за хортикултурно уредување на сите зелени површини низ сите градски населби.